Сега ми кажаа дека вие доаѓате од секторот наука, средно образование, значи сте наставник и веројатно, не знам зашто како наставник не знаете дека образованието и науката се малце различни работи. Тоа што ние многу одамна ги споивме во едно министерство, тоа направи проблем во науката. Јас доаѓам директно од наука и ќе ви кажам дека, значи, не може да ги мешаме бабите и жабите. Сега вие излеговте, си прочитавте тука стихозбирка, бидејќи веројатно вие стихозбирка, бидејќи сите имате некакви текстчиња подготвени, но науката, колешке, го храни образованието. А ако нема наука, нема квалитетно образование. И сега ќе се повторам и јас со фамозниот учебник на интегрираното образование на Мила Царовска, каде што видовме неточни податоци, е па тоа е заради оваа табела на намалување на средства во наука. Ако нема наука, нема образование, ако немаме образована нација, немаме држава, колешке.